Станицата за технички преглед ПСС од Штип ја отвори првата автоматска перална за возила во регионот. Се работи за две машини со најсовремена технологија, едната наменета за перење лесни моторни возила, а другата за минибуси, автобуси и камиони. Ваквиот начин на работа на компанијата од денес ќе заштедува работна рака, а на сите возачи време. Ако земеме во старите перални, рачното перење трае околу 1 час, а тука ни се предностите од 5 минути до 10. Брзото и ефикасно перење сите заинтересирани возачи нема да ги чини ни денар повеќе, зашто цената на услугите останува иста. Отварањето на автопералната се поклопува со почетокот на зимската сезона, период кога перењето на автомобилите е повеќе од неопходно, зашто чистотата на автомобилот влијае на безбедноста во сообраќајот. Имено возила што се покриени со кал од покривот до тркалата, одва ја рефлектираат дневната светлина или светлата од другите автомобили ноќе, поради што малку се забележуваат во сообраќајот и според статистиката учествуваат почесто во сообраќајни незгоди.